Стотина отказни решенија вчера на домашна адреса добиле вработени во Штипска Баргала. За нив, неочекуваната одлука на менаџментот доаѓа во многу лошо време, поради што дел од нив денес напладне се собраа пред зградата на локалната самоуправа Штип. Шо е ово? Децата безлепни ги остава дома. И ми праќа плик од дома. Нека покаже на кој е звонил за да иде на работа. Нека излезе јавноста, нека каже. Градот трава не пасе. Не да мисли дека заштита е градоначалникот зет му, што е неја фирмата. Има некој за леп плаче, бе. Он свесен ли е? Има ли он деца? Има ли фамилија дома, бе? Он вика 45 дена нас не тражил, викал не, нема врска тоа. Тоа е лажа. 3 дена пишувани тука на документот, 3 дена отказни таа не се биле на работа. Тоа е лажа. Тоа е исто лажа. Ние чекаме, значи, на повик да не викнат на работа. Работа да има, плата да има, секој сакаме да работиме. Али вака без работа, без пари, не се оде на работа, бате. Од друга страна, од менаџментот на фабриката велат поинаку. Поради доцењето на петиот пакет економски мерки, нашите работници без никаква најава престанаа да доаѓаат на работа. Иако ние добивме претходниот период нарачки од некаде околу над 270.000 евра, кои што, за жал, во деновите кои изминува, без присуство на нашите работници, ние не можевме да ги изработиме тие. Голем дел од тие нарачки ги откажавме, а еден дел кој што ги задржавме, ги преусмеривме во другите слободни капацитети во Република Македонија, кои што произведуваат се уште чевли. Новата ситуација со најголемата чевларска компанија во државата денес е приоритетна работа и за синдикатот. Правници од канцеларијата во Штип земаат изјави и копии од решенијата и Сојузот на синдикати на Македонија ќе поднесе преставка до Државниот трудов инспекторат и ќе бара да постапи уште во понеделник. Воедно ќе пуштиме и кривична пријава против работодавецот за измама и злоупотреба на службената положба, зашто поседуваме докази дека им е кажано да седат дома додека не бидат викнати на работа. ССМ апелира до судот во Штип да ја прифати иницијативата за стечај која е поднесена од страна на ССМ уште во вторникот. Ке превземат ли нешто во меѓувреме работниците или работата ќе остават на синдикатот и институциите? И синдикатот и ние под судска постапка ќе оде се, чим до тука дојде и нека оде веќе. Толкава раја на пуштис најдеа се, не можеме ние. На Ронка там ги лаже, вчера ги викна, ќе му работат тие и тие ќе си одат. И тие, ние сме за жал баргалци. Решението е 4-5 дена издадено, а он ни го дава сега и ни го пушта, за да немаме право да се жалеме. Више 4-5 дена помина од жалбата. Иако причините за отказот беа образложени, сепак има ли шанса барем дел од овие работници повторно да се вратат на работа? Целта на компанијата во овој момент е да се погрижи за работниците кои што останаа на работа и кои што се уште имаат активни договори за вработување, во периодот што следи, додека ако евентуално има промена во економската слика во западните земји, каде што ги пласираме нашите производи, ако добиеме поголем број на нарачки, секако дека прво нив ке им се обратиме. Новиот момент во некогаш мокната компанија отвара барем 1000 грижи за вработените, но лошата состојба во оваа и други компании кои од корона пандемијата останаа катаклизматично погодени и можеше да се очекува. Дали овие откази се и последните е крајно неизвестно, зашто лошото е гостин и на други места.